слушнавме кои се мерките кои што ги предлага Граѓанската опција за Македонија во делот на подигнување на економската активност, по поволни услови за приватните инвеститори во Република Македонија, изедначување на условите на меѓустранските и домашните инвеститори. Ние сметаме дека треба да се даде подеднаква шанса на домашните инвеститори да инвестираат во овој регион, користејќи ги максимално сите бенефиции кои што ги нудат. Меѓу другите работи, ние уште еднаш ја афирмираме нашата предлог мерка, данок на додадена вредност да се плаќа по наплатена фактура, а не по излезна фактура. Меѓу другите работи, ги презентиравме и нашите проекти за Гостивар, а тоа се решавање на сообраќајниот хаос преку изградба на катни гаражи, изградба на капели, заобиколница околу Гостивар за тешки товарни возила, исто така решавање на проблемите со водоснабдувањето, канализацијата. Меѓу другите проекти кои што се интересни за Гостивар е решавањето на сообраќајниот хаос на улиците. Тоа би било тоа во делот на Гостивар. Меѓу другото, ние ги презентиравме генералните политики за задржување на младите во Република Македонија, кои се бенефициите кои што нудиме за младите, за вработување на младите во Република Македонија. Ја користам оваа прилика на граѓаните од православна вероисповест да им ги честитам велигденските празници, да посакам мир, спокој и поголем просперитет за сите граѓани.